Првиот чекор во образованието го правиме со тоа што утре на дневен ред на седницата на собранието ќе се најдат три закони со кои што ќе биде укинато екстерното тестирање во основните и средните училишта. За таа цел денеска е одблокирано собранието. Видовте пред малку дека заврши конститутивната седница со избор на комисија за избори и именувања, беа и утврдени, а денеска ќе бидат избрани комисиите кои што се надлежни за законите кои што се во областта на образованието. Затоа сакам да упатам порака до учениците и до нивните родители дека оваа година екстерно тестирање нема да има.